Македонски медија сервис mms.mk. Моја општина. Радовиш во 2019 година одбележа голем јубилеј, 1000 години од првото споменување на градот во историските документи. Јубилејот беше одбележан со многу манифестации, од кои некои веќе се традиционални, а некои беа реализирани специјално за 1000 годишнината. Новаа тема, но и на повеќе други поврзани со функционирањето на градот и на 28.000-ната општина во веќе изминатата и со плановите за новата 2020 година, зборува градоначалникот на Радовиш Герасим Конзулов во предновогодишниот разговор за моја општина. Во текот на 2019 година можам да кажам дека е значаен јубилеј за општина Радовиш, каде славевме и 1000 години од првиот пишен документ во грамотата на византискиот цар Василеј II. 1000 години Радовиш за и во текот на 2019 година имавме многобројни манифестации. Јас ќе ги набројам само по големите, како што е Свети Спасо Радовишки, кој секоја година го славиме во месец јули. И оваа година имавме 3-дневна прослава на овој значаен наш светомаченик Свети Спасо Радовишки. И исто така, во текот на годината имавме бројни манифестации во Домот на културата. Имавме седмата поред Самонијада, Самонем Татлије, наша најмасовна манифестација, каде оваа година имавме повеќе од 30.000 посетители за неполни 3 дена. Што значи дека Самонем Татлија присуствуваа некои си 80 гости од повеќе земји, од збратимени градови, како што се од Република Турција, од Република Бугарија, од Република Хрватска, од Република Србија. Исто така имавме и од Република Русија. Како значајни други манифестации можам да кажам на манифестацијата поетските средби, каде светскиот и европски поет Хусто Хорхе Падрон не угости со неговото доаѓање и на овие 3 денови на оваа манифестација во Домот на културата Ацо Караманов и во Народната библиотека Браќа Милодиновци се одржаа повеќе настани, каде господинот Хорхе Хусто Падрон доби и заслужени награди од Општина Радовиш. По повод 2000 години постојано на Радовиш имаше и останати манифестации. Нормално ова манифестација 75 години ослободување на Радовиш 6 ноември и беше пригодно прославен. Што можам да кажам повеќе за овие манифестации кои се кај нас секојдневни и во текот на новогодишното пред празнување имаме секојдневни манифестации во Домот на културата. Тоа на нашата веб страница може да се погледа дека Радовиш на вистина во текот на 2019 имаше многобројни манифестации со присуство на многу, многу гости од земјави и во странство. За на крај можам да кажам дека Радовиш ова година исто така го украсиме пред новогодишно украсување, исто така и божјовно украсување, што значи дека граѓаните на општина Радовиш се задоволни од новогодишното украсување, каде може да се погледа на нашата веб страница дека градот ни е добро украсен во текот на оваа година. Конзулов се осврна на најзначајните проекти што беа реализирани или почнати во текот на 2019 година. Во текот на 2019 година ние во моето обраќање, мојата 2019 година, 2019, може да се види дека имаме 20 инфраструктурни проекти реализирано, од кои поглавни се проектите во изградба на
поголеми улици, повеќе од 1000 метри во селото Калугерица, во селото Инјево, во селото Ораовица, во населба Раклиш. Исто така, во текот на ова година, може да се каже дека во 4 турски села изградивме повеќе од 1800 метри улици со бекатон. Мислам, тоа свесно го работиме, бидејќи детелните планско-урбанистички документации се уште не се готови и од тие причини така ќе продолжиме и да работиме. Мислам, претежно работиме на инфраструктура. Еден од нереализираните проекти кои останува за следната година е проектот за водоснабдување, каде имаме изградба на резервуар од 650 метри кубни вода резерва и замена на азбестно-цементни цевки од водолжина од 3,5 километри. Тоа се два проекти. Едниот проект е во висина од 550.000 евра преку германската КФ банка и од другиот проект е исто така во висина од 400.000 евра е повторно кредитна линија од КФ банка. Тие 400.000 евра ги добивме нормално преку Демир Хисар како кредитонеспособна општина. И рокот на враќање наместо 13 години сега е 23 години и наместо 10% гратис имаме сега 27% гратис. Ово е витален проект за Радовиш, што значи нормално обезбедување на горните делови од Радовиш со здрава и чиста питка вода. Можам да кажам дека ќе имаме и дополнителни количини на вода во поднежината на планината, веќе имаме склучен договор. И тоа се добра работа за обезбедување на дополнителни количини на вода со бушење. Да сакам да напоменам дека преко јавното комунално предпријатие за државни патишча во текот на 2019 година се реализирани 3 патни правци и тоа патниот правец од клучката Струмица Радовиш кај Инјево, па се до центарот на Подреж во должина од 9,8 километри и висина на инвестицијата од 84,5 милиони денари. Исто така, во мај месец завршивме реализација на патен правец од центарот на селото Злеово, па се до клучката с Радовиш Струмица во должина од 1600 метри и цирка инвестиција од 8 милиони денари. Можам да кажам дека се извршени и санација на магистралниот пат од Радовиш до Стопанство во должина од 5,5 километри, исто така од средства на јавното комунално предпријатие за државни патишта, нормално преку Министерството за транспорт и врски и благодарение на владата на Република Македонија. Значи, овие 20 инфраструктурни проекти се добра гаранција дека добро е завршена годината. Нормално, можеше и по-добро, ама постојат објективни и субјективни причини, така да тоа што го пропуштиме, ќе го надокнадиме во 2020 година, каде веќе имаме склучено договори за 8 инфраструктурни објекти, од кои веќе на 4 позиции се работи. Како главен проект, да не заборавам, да го споменам, и енергетската ефикасност на основното училиште Орци Никола во село Подреш, каде тоа е инвестиција прекогранична, тоа се европски пари во висина од 288.520 евра, изведувач имаме, универзал град во Струмица и веќе се работи, очекуваме во февруари да се заврши работата и дечињата, нормално и наставниот кадар, да имат многу, многу подобри услови за работа. Бидејќи таму, кога зборуваме за енергетска ефикасност, зборуваме дека ќе надворешно целосно ќе има изолација, ќе има да замена на дел од кровната конструкција, бидејќи школото е градено пред 40 години и се надевам дека во крајот на февруари школото ќе биде во добра форма за да можат децисите да видат средни таму кои обстојуват. И исто така, можам да кажам дека
дека ние потпишавме договор за прегранична соработка со градот Сандански. Тоа се повторно европски пари за регулација на речното корито Сушица, каде овој проект очекуваме да почне почетокот на март 2019 година, каде инвестицијата е 400.000 евра. Општина Радовиш за прв пат, преко, заедно со јавното комунално предпријатие Плаваја, изврши повеќе акции за чистење на повеќе диви депонии. Каде првата акција Сакам чиста општина, или акција, исто така имаме предходна акција Не биди ѓубре, ја започнавме од селото Инјево и за среќа за прв пат поставивме контейнери во повеќе населени места и се надевам дека до крајот на 2020 сите на населени места ќе имат контейнери за одлагање на отпадот и се надевам дека и јавната свест каргегенет ќе се зголеми, а со тоа ќе олесниме работата на јавното комунално предпријатие за да полесно ја одржува хигиената во целата општина. Општината нема некои посебни ингеренции во стопанството, а Конзулов, како човек кој на градоначалничката функција дојде од стопанството, од Бучим, во разговорот за моја општина дава слика и на состојбата во родовишкото стопанство, која е слична со состојбата во речиси сите македонски општини, за исалувањето од кое не е поштеден ни Радовиш. Моментално, рудникот Бучин е единствена најсветла точка која функционира нормално, и јас нешто повеќе од 30 години работев таму и доста ми се познати работи, така да Бучим е главен двигател на економијата во општина Радовиш, бидејќи општина Радовиш добива концесии во висина од 78% и Бучим за нас представува живот. А што се однесува до некогашната индустрија во општина Радовиш, слободно можам да кажам дека пред 30 на години Радовиш беше индустријски град, што слободно можам да кажам дека имаше повеќе потенцијали и од општина Струмица и од општина Штип, но за жал сите големи капацитети во моментот не функционираат. Како што е тутунскиот комбинат Јака Табак, кој е 15 години во стечај и се уште нема никаква разрешница, таму работеа околу 350 вработени, да не ги набројам вработени, значи помалку луѓе работат во околу 2000, како што напомена, во Јака Табак, во козметичката и фармацевската компанија Јако 80, исто така пред неполна година е во стечајна постапка, исто така златната наша фабрика Гордоса на Радовиш Голдмак е од оваа година во стечајна постапка. Исто така земеделско-индустријски комбинат не функционира и таму работе околу 500 луѓе. Декортекс малте не целосно не функционира. Шумско-индустријски комбинат за преработка на дрво воопшто не функционира, што значи Радовиш, освен Бучим и неколку мали компанији, единствено може да се пофали со најмногу шофери по глава на жители, со најмногу камиони за транспорт. Белата чума, нормално, ја зафати и Македонија, и Бугарија, и Романи, и Хрватска, и мислам дека и ќе продолжи. За жал, кај нас таа е многу присутна. Со самиот факт дека да дојде некој инвеститор, немаме работословен кадар да му понудиме за да инвестира во општина Радовиш. И за тоа мислам, знаејќи е состојбата на пријавените во Завод за вработување, немаме високостручни кадри, немаме ги највиталните струки, како што е електро, машинство, градежниство, архитектура, заварувачи, зидари. Мислам дека ситуацијата е алармантна. Јас сметам дека во најскоро време, сакале или не, мораме да даваме работни визи, да доаѓат од други земји, да ни ја подигнат нашата економија.
Конзулов на крајот од разговорот се осврнува на плановите за развој на општината во 2020 година, на почнатите проекти што треба да се завршат во 2020 година, на планираните нови со цел да им се подобри животот на граѓаните, да се олесни пристапот на потенцијалните инвеститори, а со тоа и младите поретко да се одлучуваат да заминуваат. Приоритет во 2020 година имаме неколку објекти каде сакаме да го подигнеме нивото на културата. Чи добивме под концесија објект од Евана, кој има околу 350 метри квадратни. Нормално факултетот кој беше во склопот на Гоце Делцев во Штипе, исто така го добивме решението за да биде во наша собственост. Инаку главните приоритети ни се нас да го довршиме проектот за безбедно снабдување со вода на Радовиш и замена на тие цевки. Нормално имаме многу активности, имаме изградба на инфраструктура максимално, канализација, по селата ќе обратиме повеќе внимание, бидејќи и самиот став на владата на Република Македонија е да правиме равномерен развој, така да и рурални средини да се приближат во приближна состава со градските средини. Главен приоритет ни е се најмногу инфраструктурни проекти, каде кажа пред малку дека имаме веќе 5 во реализација, уште 10 се мислам веќе имат изведувачи. Најбитно е дека ние добивме помош од Агенција за финансиска поддршка на земјоделие и рурален развој, добивме 35,5 милиони, од кои 20 милиони за изградбата на туристичкото место на планината Плачковица, од местноста Бел Камен хотелот до доброт во должина од 2,7 километри, таму се обезбедени 20 милиони преку ова 20 милиони денари преку оваа агенција. И во Инјево имаме околу 1500 метри улици кои гравитираат према манастирот во село Инјево и тука имаме добиено 13,5 милиони денари и 2 милиони денари имаме добиено за проект за изградба на пат од планината Плачковица се до одмаралиштето на Штипското одмаралиште, кое сега е нормално во припаѓа на општина Карбинци. Ние со тројцата градоначалници, како што е Бочварски на општина Штип и на општина Карбинци, јас ги известив дека ние ќе изготвиме комплетната техничка документација доколку пристигнат некои дописи кај нив да бидат благовремено известени и ќе барам поддршка следната година да го реализираме овој патен правец, бидејќи е од големо значење за развој на туризмот како од општина Карбинци, така и општина Радовиш преку планината Плачковица. Мислам дека следната година во македонските села и турските села ќе правиме доста улици со бехатон. Бидејќи предмалку што кажа дека немаме детален планински урбанистички документации, онаму каде не можеме да правиме техничка документација, ќе правиме улици со бехатон. Имаме предвидено за турските села 6 милиони денари, за 8 милиони денари. За македонски села имаме 8 милиони денари и за општина Радовиш имаме 8 милиони денари. Така да за општина Радовиш ќе ги предвидиме оние тротоари каде се дотраени, каде воопшто немало ставено, така да 24 милиони денари, околу 400.000 евра, нешто испод 400.000 евра планираме само со бехатон инфраструктура да правим. Инако нашата желба е да нормално да добиваме средства од ИПА фондовите, европски пари со прекогранична соработка со Република Грција, веќе имаме на некој начин сигурен партнер градот Серес, имаме сигурен партнер во Република Бугарија преку градот Сандански, преку градот Тетевен каде сме избрати мене. Нормално одиме и со Република од Европската Унија за Хоризонт 2020, заедничка соработка,
и се надевам дека ќе привлечеме повеќе европски средства следната година, каде нашите работни локален економски развој тоа доста добро пратат. Се надевам дека ќе добиеме и некои нови проекти со кои ќе бидат во реализација при крајот на следната година. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk